Драги пријатели, роднини, свекрви, снаи, клиенти, познаници, купувачи. Ова што ќе го видите во следните неколку минути е нашиот очајнички обид во 5 за 12 да направиме несекојдневна и прилично стандардна новогодишна честитка. French kiss се види. Како се викаш? Наташа. Здраво, јас сум Љош и сум многу неодговорен, многу среќен. Здраво, јас сум Симона, играм видеоигри. Дарко. New Media, Декал, Овеб, комуникации.нет. Јас сум Александра, пред се инфлуенсерка, а срушив рекорди во снимање на TikTok видеа за клиенти. Јас сум Тина. Јас сум Дими и ова ми е, мислам дека, ако не се лажам, и прв пат што се појавувам на камера од кога сум во New Media. Јас сум Натка, главен мрчатор на работа. И пошироко. Дизајнер. Дизајнер, да. Годинава ми помина, вака од кога ќе помине веќе, нели, секако брзо, ама не е лошо, многу добро е уствари, ама заради тоа што бевме затворени во нашава напатена државичка, имам чувство дека можеше многу подобро да биде. Чекај, како да почнем да го кажам ова без да звучам како мамичка. Значи, како што почна годинава, до март, средина, топ. После тоа уште боле. Годинава ми помина буквално вака. Бавно. Бавно, а неприметно бавно. Во пижами сакам да кажам, пошто реално многу повеќе работа од дома отколку во канцеларија. Така да, а последниов месец во новогодишни пижами. Не знам, чудно. Не секојдневно, ама не можам да се жалам дека беше толку многу лошо, иако бевме затворени дома и Најдобро што се случи во 2020, што мене ми се случи во 2020, е Декал МК, дефинитивно. Се околу Декал МК. Луѓето сваќаа дека може да има онлайн состаноци. Се видеме со домашните. Дефинитивно тоа што се вработив и осетив како да се работи во канцеларија, иако од дома. Вреди да се спомене е-трговијата, дека доста добро се разви оваа година и тоа многу ме радува. Купив нов мотор. Је, тоа, добро, едно. Второ, on the more serious note, свативме дека можеме да функционираме многу подобро онлайн. За која несработена работа во 2020 ми е најмногу криво, за многу работи ми е најмногу криво, најмногу, ми е многу криво. Олвеб е дефинитивно една од нив и за еден тон кампањи и креативни работи што сме ги планирале да ги направиме, ама не сме стигнале. Уствари не сме имале можност поради ситуацијата. Едната што не ми дозволија да направиме совршено добра кампања на Декалс и да ја предложиме дизајни за нашите пратеници и нивните лаптопи. Не посветив поише време со другарите, меѓутоа тоа е, нели, нешто што е само годинава. Работев повеќе она basic работа, а немав простор да се изразам креативно. Па, клиентите во 2021 година, јас лично би сакала да сватат дека и ние агенциите го сакаме најдоброто за нивниот бренд, не само они. Би сакал да се фокусираат на ефективна комуникација, ефективна маркетинг комуникација, односно да бараат назад реален резултат и да ги постават работите така за да може да измериме и да им покажеме дека може да извадиме резултат. Со други зборови, перформанс маркетинг. Па да не слушат малку. Малку. Барем малку. Како би требале да мафтаат клиентите со раце додека зборат на телефон? Тоа. Значи денес, ова, одма, моментално. Така. Клиентите сакам да ни дадат повеќе пари во 2021 година. Што ветувам дека ќе променам кај себе во 2021? Совршен сум, нема што да променувам сега ја кај мене. Нека менуваат другите околу мене. Па мислам да ослабам. Кај себе би променил да станам поодговорен. Да не очекувам толку многу од луѓето и да не мислам дека сите работат на ист принцип како мене. Во 2021 ќе се обидам да смислувам помалце гениални идеи. А повеќе ќе се фокусирам на нивна реализација. А, и да, и да не очекувам дека сама треба да ги работам сите работи, туку да дозволам и на другите да ми помогнат. Ништо не ветувам. Мислам дека ќе продолжам со исто темпо. Можда ќе ослабам. Што ќе направам прво кога ќе се вратиме сите во канцеларија? Ќе работиме. Кога ќе се вратиме сите, ќе работиме. Би донел звучници и би направил многу јака журка. Ќе сварам кафе на сите. Журче во канцеларија. Ха, дев, дев. И само метал стриктно. Ќе си го најдам моето столче кој ќе се вратам у канцеларија. Кога сите заедно ќе се вратиме во канцеларија, ќе идеме во кафана, бе. Каква канцеларија, какви глупости. И ќе се гушкаме, многу. Да честитам Нова година или празници на три мали црвчиња, ќе пораснете во новата година. На гејмерите во Македонија како би им честитала Нова година? Па simply GGS. На сите инфлуенсери им ја посакувам оваа 2021 да им биде многу успешна, да имаат многу соработки со брендови и конечно да ги реализираат сите проекти што ги замислиле. Како ќе честитаме Нова година на Богдански? Па среќна Нова година да мајката, да сте живи и здрави да мајката да еј! Среќна Нова година на сите. Среќна Нова година. Среќна Нова година и празници и не се повторила 2020. Среќна Нова година. Среќна Нова година. Среќна Нова година! Среќна Нова година! Е, да променам на себе. Чекај да променам на себе. Се гледаме во 2021. Добар ден, почитувани гледачи. Ја користам оваа прилика да ги повикам моите драги колеги. Уште еднаш, читајќи од овој лист, да не прескокнат ни една реченица од тоа што ми е напишано. Се да ви кажат како да е снимено. За да ја испратиме оваа 2020 и да дочекаме 2021 година со бубица, не вака. Како го намести новогодишниот кадар? По 12-ти пат денеска. За милиметар твое десно. Твое десно. Десно? Пошто вака викаш. Пази ме, Што треба да гледам пола камера чекор стално? На твое десно. Е, многу беше. Што би сакал? Стој, малце лево. Премногу лево беше. Пола чекор лево. Помалце, помалце. Пола Да, чекор. Да, Не, твое лево. Пола чекор твое лево. Е, Океј, океј. Одлично. Само малце од твое лево. Пониско главата само држи, да знаеш. Добро, Дими. Извини, пола чекор. Е, тој, Леле, бе, тој, Дими! тој. Значи, стварно. Шо ме заебавате, бе? Убаво си викав јас да си седнам. Наташа, во оваа ситуација Наташа ги превртува нејзините очи и покрај тоа што далеку од мене не можам да стигнам за да ѝ кажам дека не треба да. И изгореле да ти имам ледовто. Многу сум среќна за развитокот на е-трговијата кај нас. Мислам дека тоа е многу добро за нашата толку кат до тука. Е-трговијата во нашата година, толку. Во нашата држава. Се здуткав. Гледаш? Кога лажеш, кај се дезинфицираш? Што? Како се викаш? Значи, јас се претставам, одам со среќна Нова година треба да ви кажам така. Добро, ма дупиш, значи, добро. Океј. Ај, ми се гледа негде етикета? Две јајца на око. Вака, уствари. Така, како честиташ Нова година на... Како честиташ Нова година на две јајца? Успеав. Next. Среќен, неодговорен, како се вика клуч каснат? Ја чекаме Симона да дојде. Ајде, Симона, доаѓај, твој е редот сега. Среќна Нова година. Среќна Нова година. Среќна Нова година. Среќна Нова година. Чекај да завршам после, нема може да се исече. Среќна Нова година. Перче, среќна Па кај сте, бе, буљаши? Перче. Пер, ај па ова да не биде вако, е. Среќна Нова година. Фала, исто и на вас.